Американските обвинители поднесо обвиненија за тероризам против узбекот осомничен за напад со пикап камион во Њујорк, при што загинаа 8 луѓе, додека 12 други беа ранети. Обвинителите во судот во Менхентен изјавија дека Сајфулло Саипов побарал црно знаме на исламската држава во неговата болничка соба, откако беше застрелан од полицијата, наведувајќи дека се чувствувал добро за она што го сторил. Саипов беше доведен на суд во инвалидска количка врзан со лисици, за да се соочи со обвинувањето. Американскиот председател Доналд Трамп на Твитер напиша дека Саипов заслужува смртна казна. Обвинителите изјавија дека Саипов се откажал од своите законски права и отворено признал дека го извршил нападот додека бил испрашуван во болницата. Во меѓувреме, FBI соопшти дека во врска со случајот е испрашуван уште еден узбек, 32 годишниот Мухамад Зоир Кадиров. Обвинителите соопштија дека Саипов имал 90 видеа и 3800 фотографии на еден од неговите два мобилни телефона, многу од нив со пропаганда поврзана со исламската држава, вклучувајќи фотографии на затвореници кои биле обезглавени или застрелани. Во судските документи се наведува дека Саипов намерно избрал ноќта на вештерките, бидејќи верувал дека ќе има повеќе цивили за убивање. Мирахман Муминов, долгогодишен познаник на Саипов, за вистинско време изјави дека Саипов имал несогласување со другите членови на узбечката заедница во државата Охајо. Но тој рече дека во Саипов не видел знаци на радикализам. Стал здесь жить, в нашем городе. Он жил около где-то 3 лет, и мы вообще-то никакого там террориста в нем не видели или нам не показывал, не знаю. Но он был таким агрессивным молодым человеком, как романтик, который любит. Нападот во Њујорк брзо стана политичко прашање во Соединетите држави, откако Трамп го потенцира имигрантскиот статус на Саипов во ветувањето дека ќе се бори против имиграцијата. Тој притоа рече дека сака да ја елиминира програмата за визна лотарија, преку која Саипов дојде во Соединетите држави во 2010 година. Diversity lottery sounds nice. It's not nice. It's not good. It's not good. It hasn't been good. We've been against it. Трамп го нарече Саипов животно, а не ја исклучи можноста тој да биде испратен во американскиот воен затвор во заливот Гуантанамо на Куба.